Како што веќе ви кажав во најавата, ние ги имаме најновите информации од македонската естрада и време да започнеме со денешното издание на естрадниот магазин Естрада Плюс. Сателитската телевизија ги избра најуспешните лица во Перт. Караванот продолжува на 22 февруари во Волонгонг. Викендов во Перт се одржа одлична забава која што ја организираше единствената македонска телевизија во Австралија, ИнТВ, по повод 9-тиот роденден. Сателитската телевизија, која важи за најголемиот промотор на македонските музичари и македонската песна ширум целиот свет, реши да направи своја манифестација преку која ќе ги избере најуспешните и најпопуларни македонци во Австралија, кои ни сите овие години на свој начин допринеле за ширење на македонската традиција и култура. Откако изборот беше одржан пред недела дена во Мелбурн, овој пат признанија добија најуспешните лица и здруженија во Перт. Кирјана Камчевска, Маријана и Мишела Димовски, Славе Мицески, Македонскиот културен центар и Линден, Македонската православна црковна општина Свети Никола од Перт и Западна Австралија, Македонската народна општина Вардар, Драган Ковачески, Николче Симоновски Јошка, Драган Капинков и други. После овие добри зборови, барам една благодарност до тебе, Драган. Добри дојде да речам до ИнТВ телевизијата. Со ИнТВ телевизијата имаме соработка веќе повеќе од 10 години и се надевам дека ќе соработуваме и многу успешно во иднина. И уште еднаш да ви речам добри дојде на сите вас и се надевам дека ќе имате добра забава вечера. Фала многу. Продукција, нашите колеги и до Охрид, посебно до Ване Петковски и до сите. Благодарам ви. Добро вечер, почитувани дами и господи, како што кажа Драган, едно големо право благодарам до ИнТВ, до Ане, до сите гости оде што слава вечер. Поздрав и до Манол Вардар, како втор мој дом. Бидеќи сум секој ден тука со ним. Ви благодарам многу што дојдовте, малце сме, како што кажа, под група малце број. Ма колку толку сме, ние сме наши. Ќе пробам малце да ја изгледуваме, да се направиме добра зала. Ви благодарам многу на сите. Забавата беше надополнета со убави македонски песни кои ги изведоа македонски музичари кои што живеат во Австралија. Настапија Иван Радевски, Ленче Маркоска Петреска, Лјупчо Николовски, а специјални гости на вечерта беа Јошката и Владе Јовановски. Караванот на најуспешните и ИнТелевизија продолжува во Волонгонг на 22 февруари. Специјален гостин ќе биде познатиот пејач од Македонија, Ташко Карамфиловски, кој во моментов ја остварува првата австралиска турнеја. Ти со усните, усните.